Мими го има следното прашање и вели дали џвакање на мастика помага во намалување апетит и слабеење. Мими, мојот одговор да, у старт беше воопшто и сѐ уште е воопшто, затоа што би било глупост да човек очекува преку џвакање на мастика да слабее, но она што успеав да го најдам како научни студии и факти е дека практично џвакањето на мастика може да предизвика дополнително трошење на калории. Од една страна, со тоа што ја мрдаме вилицата, е пресметано дека 3 калории на час може да се потрошат, но она што дополнително прави разлика е тоа што откуцаите на срцето се менуваат откако ќе почнеме да џвакаме мастика, затоа што се менува начинот на кој што ние дишиме и при тоа се зголемуваат откуцаите на срцето, но тоа сепак е далеку од доволно за човек да очекува да му се намали апетит или да слабее. За намалувањето на апетит најдов исто така дека може да повлијае, но не со сите мастики, затоа што сите мастики имаат некогаш различни вкусови, на различен начин се засладуваат, некои се засладуваат со сорбитол, кој што па може да поттикне диареа, други се засладуваат со аспартам, кој што па се поврзува со зголемување на апетитот, така да има и вакви и такви студии и тврдења, и тоа е сѐ во зависност од типот на мастиката и од нејзиниот можеби додадена арома и вкус. Не очекувај дека ќе те ослабе, не очекувај дека ќе ти намали апетит, чисто ради себе џвакај си ја, нема ниту па некоја сериозна штета да ти направи, но слабењето поврзувај го со начин на исхрана и со начин на живот, не очекувај вакви работи да ти придонесат топење на масти.